само да видам дали се е добро. Мислам дека е супер. Добар ден и добре ни дојдовте. Нова недела, нови почетоци, нови предизвици и нови гости во секој случај, затоа што и тоа како тие ни се онај омилениот дел. И денес ќе имаме супер интересни и пред се различни теми. Ќе започнеме со една малку посериозна и ќе завршиме со музика, така што мислам дека ќе бидеме онака една убава балансирана атмосфера за понеделнички, некако да ни тргне неделата како викаат. Имам доволно простор, може да се прошетам. Спасија денеска не е со мене. Ми рече уживе во студиото, биди крал додека мене ме нема. Затоа што кога јас ќе дојдам, ќе бидам на престолот. Обично така е нашата игра, знаете. На самиот почеток ќе зборуваме за еден проект кој што се случува и се однесува на, за насилството врз децата. Еден интересен проект кој што и тоа како има на вистина сериозна порака, кој што го спроведува Кине Нова. Меѓутоа, со помош на УНИЦЕФ, Европската Унија и се разбира Обштина Центар. На самиот почеток, пред да ги видите останатите члени во овој проект, ќе поразговариме само со еден, за да имаме дополнително изненадување надување до крајот на разговорот со нив, така што на самиот почеток да не го сгрешам презимето, Небојша Јовановиќ од Кине Нова го имаме гостен во Урбан Так. Добре ни дојде. Како си? Добро. Гледаш колку купа музика имаме за влез, може малце погласно тонот? Малце си е и Крисмас. Повели седни си на твоето место. Добро. Како си, Небојша? Па, добро е, така релаксирано. Што доку заврши проектот, што го спомена. После проектот... Минатата недела, да, малку одбараме. И така, беше активно, прилично. Но, убаво интересно. Одлично. Ти си најхрабриот, односно човекот кој што денеска не најде причина да не си тука. Ке ги поздравиме сите останати кои што се вклучени секако во овој проект. Пред да видиме делот, фидбекот и оние, како би го нарекле продуктот на овој проект. Да, да. Бове малце да се запознаеме што и како се случуваше. Прилично сериозна тема, насилство врз децата. Меѓутоа обработено е на вистина многу добар начин за да дадете на пред се убава порака на сите оние кои што се вклучени. Да, проектот се случуваше инаку во склоп на фестивал, меѓународниот филмски фестивал Кине Нова. Беше концепиран како филмска работилница за дечиња, за деца од на возраст од 10 до 14 години, кои што учествува интензивно, беа вклучени, значи деца од Обштината, од основните училишта од Обштина Центар. И на темата на аспектот од темата насилство или проектот на насловот на проектот беше диалогот како мокна алатка на родителите, општеството и децата во противнасилното однесување или во насока на надминување на насилно однесување. Така да проектот опфати всушност малку попозитивен еден афирмативен аспект на оваа сериозна тема, значи откривајќи одредени, како да кажам, одредени сегменти, да речеме, на темата, како што се, на пример, што значи тоа позитивно родителство, каква потреба има децата во комуникацијата со родителите и нели има доста различни форми на однесување кои што ги занемаруваме и не ги сметаме за насилно однесување во смисла на, да речеме, користење на насилни зборови, навредливи зборови, навредливи тонови во односот на децата, малку агресивно однесување или форсирање на децата за правење на нешто и така натаму. Извини. Тоа во превод значи одење против децата. Да, некако да, така да, дојде, да, нели? Да, да, баш во таа токму така, таа насока беше работилницата да се слушне гласот на децата, значи да има повеќе слух за нив и нели тие самите да кажат што за нив значи добар родител, како тие го гледаат тоа од нивна страна, како ги гледаат актуелните нивни проблеми со кои што се соочуваат.
Така да, так. Много интересна беше всъщност. И много ме интересира што излезе от таа работа, за кој беше фидбекот на децата, колко беа искрени и от друга страна, колко реално ги препознаваат овие моменти на насилство. Да не се сватиме погрешно, не значи само физичко насилство, нели? Да, да, тук баш тоа. Тук буквално е моментот на повишување на тонот, одење против идејата и жилбата на децата. Да, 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 да. Да, децата беа прилично отворени и вклучени во работилницата интензивно, значи работеа. Јас присуствував на доста голем дел од часовите и на практичните вежби и мислам дека направија одлични, мислам имаат одличен резултат пред се за тоа што разговараа на оваа тема, меѓутоа научија и за филмот како медиум и како всушност поминаа низ процес како филмот може да се употреби да одредена тема се искомуницира со јавноста, нели? Тоа беше дел од една од целите на овој проект. Така да мислам дека овие деца на вистина што се пријави и што учествува има интерес и на самата тема и беа прилично отворени и ќе видите, ќе пуштите дел од видеото, изградија, значи проектот инаку се одвиваше во неколку фази. Првата фаза беа теоретски часови на кои што менторот, инаку режисерката Марија Џиџева, прилично успешно ги запозна со филмот и им ја пресни, им ја доближи темата, чекор по чекор, многу внимателно, и аспектите на темата, така да тие ги проанализираат своите искуства или да анализираат тековни ситуации за да дојдат до одредени карактери, тие изградија нови карактери кои што се всушност фикција, но се базирани на нивни искуства, на информации кои што ги добиваа во текот на работилницата, меѓутоа се базирани нели на реални ситуација, искуства и така натаму. Така да, одлично. Знаеш што друго ме интересира од овој проект? Дали сфативте колку децата реално се искрени и отворени и не се срама да зборува за насилството во семејството? Или тоа знаеш како оди? Да, па, ако кажеш, ќе бидеш различен од другите? Сензитивна тема е, секако, но мислам дека пак ќе кажам дека многу успешно течеше работилницата во тек на сите тие часови и проби. Тие отворено разговара и мислам дека беа прилично отворени, да, овие дечиња и позитивни кон самата тема. Така да мислам дека имаме успешен продукт самиот филм. Мислам дека прилично успешно да помина целиот процес. Се на се задоволен, си барам на смевката на лицето, да, предпоставам дека ми го кажува тоа. Да, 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 да. Мислам да уживавме навистина, децата беа прекрасни, работливи, постојано беа вклучени, работеа на сите аспекти на филмот во сите фази. И така, последната фаза беше представувањето на самиот филм, јавно представување кое што се случи на 12 декември во средата, минатата недела. Настан кој што беше всушност концепиран заедно со јавна трибина на темата, на која што учествуваа стручни панел дискутанти. И одлично помине приемот на самиот филм, мислам дека наистина ќе има ефект овој филм. Оно што го имаме ние само парче или тоа е филмот? Тоа е целиот филм, кусе филмот, 4 минути, можете дел од филмот ете да пиштете да погледнете. А како викаат, вештината е во пократко да кажете многу повеќе. Да, лесно да. Е кога во 2 сати филм ќе може да ја раскажете цела тема. Вака во 4 минути е многу поефективно, веројатно. Да, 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 да. Да, овие 4 минути се буквално есенција на тој подолг процес. Децата изградија сериозни карактери и направија приказка која што беше можеби во поголем, подолг формат, меѓутоа со тек на време се прочисти, се изфилтрира. Во тек на снимањето, во тек на монтажата, на постпродукцијата се профилтрира и мислам дека е добар продуктот и дека се задоволни сите.
Ке направиме едно истражување да видиме што мислат гледачите, може? Може. Да не испаднеме себични, ќе го погледнеме филот. Ми се јаде торта за тоа. Ќе го погледнеме филмот во продолжение. Еве и на камерман му се јаде торта. Кој сака да прави торта тука кога веќе сме кај тортата? Никој не се пријавува за правење, за јадење сите. Добро. Сите ќе го гледаме филмот, примерно во Урбан так за насилството врз децата, мојата порта. Така одлучивте да се вика? Така децата одлучија. Така децата одлучија да се вика. И се враќаме и со децата во студио. Моите родители цело време работат само за да ми донесат пари дома. Но мене не ми се потребни пари. Мене ми е потребна мајка. Мајка ми ме стави под казна еден месец. Ете, добив тројка на тестот. Кажете, крај на светот ли ако добив тројка? Па секој дете у животот добило тројка. Новата жена на татко ми е многу добра. Но е во моментов бремена и е преокупирана со новото детенце. Се плашам да не ме напуштат како што ме напушти мајка ми. Јас сум посвоена. Брат ми мене ич не ме сака. Психички ме малтретира, ме набидува дека сум посвоена. Мајка ми и татко ми викаа дека тоа е само период и дека ќе помине. Или дека не е ништо, но не сваќа дека мене тоа ме повредува. Мене ми е многу страв да влезам сега дома, бидејќи знам дека моите родители се нервозни заради нивната работа. Како да не постојам со нив, кога и да се обидам да им зборам нешто, они цело време се дерат на мене и немам како да дојдам до нив и да им кажам. Здраво на сите, јас сум Зои и многу ми е жал за вашите проблеми, ама мислам дека мојот проблем е најтежок и многу лошо се чувствувам. Постојано сум во тоалет заклучена, плачам поради тоа што моите цело време се караат. Цело време јас сама себе се обвинувам и не знам како да им помогнам. Кажете ми што да направам. Здраво на сите. Јас сум Роса и јас имам 14 години. И исто како вас и јас имам проблем. Моите родители сега се разведуваат и поради тоа цело време се караат и викаат по дома. И јас и затоа многу често бегам од дома. Ама се знам дека имам портата барам. Дојдете вие, јас овдека се осеќам мирна и убаво се осеќам. Дојдете и вие на портата. Роса? Деона! Здраво! Како била убава? Ирена! Ирена! Луана! Луана! Ето капитан! Не ми се верува! Зои? Здраво, дечки! Ирена! Врече, кога ќе дојдете? Мене ми текна една идеја, ако сакате да снимеме видео и да ги пратиме на мајките и татковците. Вие знаете дека тоа е многу добра идеја? Да. Ајде. Има некој телефон? Сакам да ви кажам дека сакам повеќе време да бидете со мене, мама да ме гушне. Тато, јас се плашам да не ти изгубам. Еднаш изгубив мајка ми. Многу те сакам. Мамо и тато, мислам дека треба да престанете да се карате за мене и да почнете да гледате каде сум, што правам и да мислите повеќе на мене, а не да се карате кој ќе ме доби и кој нема да ме доби. Не ме заборавајте, не ме оставајте. Ве сакам. Мамо и тато, ја знам дека вие мене многу ме сакате, но сакам и брат ми да ме сака. Ве молам, помогнете ми. Мамо и тато, сакам да ме разберете дека ми е тешко да ги имам сите петки и да бидам најдобра, бидејќи јас сум едно обично дете. Мамо и тато, јас вас најмногу ве сакам и не сакам кога се карате, бидејќи се чувствувам многу крива. Ве молам, веќе престанете да се карате. Ќе тргне, не. Еве сме тука, сме на оваа камера, сме. Имаме 4 девојчиња кои што ќе ни се придружат во студиото и ќе ни раскажат за овој проект и ова парче од филмот кој што го видовме. Дечки, повелете во студио. Главни звезди, аплауз и да пукне со сите. Што правите? Ти најмногу се смееш, ти прва ќе зборуваш. Ќе ни се представите сега како се виката? Јас сум Јоана. Добро. Јас сум Милина. Јас сум Олја. Јас сум Матеа. Јована, Илина, Олја, Теа. Матеа. Матеа. Скратено. Добро е. Тренираме, тренираме меморија. Како сте? Добре.
Кој го има микрофонот, тој ќе зборува. Денеска така се договоривме, важи? Ајде. Супер видео сте направиле, супер филм сте направиле. Со една сериозна порака ќе кажеме. Ај, вака на почеток да ни кажете како реално си поминавте. Малце тешка е темата, насилство врз децата, нешто што никој не кеме да го има, не кеме да го почувствуваме. Ама како беше сега целиот процес да ни објасните? Како почевме? Да, како почевте да ги гледате ликовите и како си поминавте? Па прво требаше да напишеме за нашиот лик, кој е нашиот лик и што ќе биде. И после да напишеме и да... Така вежбав ми рече, ајде направете еден проблем. И од тој првиот проблем што го направивме, произлезе како на некој начин филмот и го доградувавме. И за да стигнеме до тоа што ни требаше за да снимаме филмот. На сетот си поминавме преубаво. Два дена снимавме во стан, еден кај портата, како се вика и филмот. Многу добро си поминавме, поточно преинтересно. Учевте како се снима филмот? Да, учевме повеќе за филмот и како се снима филмот. Нели, јас би сакал. За следен проект, дали може да ме планирате и мене? Може. Договорено. Кои беа проблемите кои што ги спомнавте тогаш како идеја дека може да бидат во филмот? Па, мојот проблем беше како вака ми текна и го продолжив тој проблем. А за другите? За другите не знаеш ти. Не знам, но... А кој беше твојот проблем? Мојот беше дека моите родители сака да бидам совршена, да имам сите петки, да бидам најдобра. Едноставно да бидам на врвот и да сум на циза, да на некој начин да сум прва во сте, на врвот. Ова е вистински? Сега зборуваме или ова беше измислено? Ова беше измислено. Измислено. А твоите ти дозволуваат и тројки? Така. Се насмеем малце. Добро. А најважно е да учиме за работите, нели? Оценките не се секогаш. На моите не им се толку важни оценките колку што ќе го вложам трудот. Ако вложам доволно труд и да добијам тројка или четврка, ќе речат: "Океј, си вложи доволно труд", ама ако не вложам труд, е тука е проблем. Тука е проблем, затоа што и тоа ќе добијам и пониска оценка. Ај, малку ќе ми искарат, но не до толку. Не до толку, ќе ти речат оке, ама да не ти се повтори. Ама да не ти се повтори, следен пат учи повеќе. Сите така не карале, Учи повеќе, следен пат да си подобар. Така да, секогаш тоа ми го викаат, да си подобрам некој начин. Да, сите целиме да сме подобри и така треба да биде. Кој беше твој проблем кој што го предложи? Па, мојот проблем беше дека јас сум посвоена. Но моите родители премногу ме сакаат, само брат ми не ме сака. Брат ми стално ме набедува и ме навредува, ме вреѓа пред неговите другари и никој не ме сака. Но моите родители тоа не го разбираат и јас цело време пробував тоа да им го кажам, но они цело време ќе ми како во ликот ќе ми кажаа дека не, ништо ќе помине, ама пак мене ми треба братска љубов. Ти треба братска љубов, на секого му треба љубов, нели како вика. Добро, а кој беше твојот предлог? Мојот проблем беше дека мојата мајка ме оставила, уште кога сум била бебе. И татко ми, за да не ми израсне сама, нашол нова жена. Новата жена била предобра со мене, но наскоро ќе си имала братче. И таа почнала абсолютно да зборува само со другарките, да се грижи само за новото бебе, да готви само здрава храна, да не помислува на мене. А татко ми, бидејќи патувал почесто и не бил дома, јас му се чувствувала сада. Фактички мојот проблем осаменост. Осаменост, сериозен проблем. И теа ова Матеа. Па, мојот проблем беше дека мене ми било многу страф од моите, дека они стално ме викале кога и да пробам да им кажам нешо, па, пошо стално биле нервозни од работа и на мене сврлале нервозата и мене ми било страф да им дојдам да ми така, некако. Одлично, креативно, предпоставам дека сите има некоја своја приказна и на крај направивте една заедничка која што беше во овој филм. Најважно е, што научивме од работилницата? Тоа многу ме интересира. Кој прв ќе креваме рака или како ќе иде тоа? Кој прв? Еве. Прво научивме како се другарува, како се снимаат видеа,
научивме повеќе како да се заштитиме од семејно насилство, како да не дозволуваме нашите родители да не малтретираат физички и психички. Потоа научивме до сервирање. Имавме и надворешен дел кој што мене највеќе ми се допадна. И тоа кој друг? Сервирање? Или не те слушам добро? Обсервирање. Обсервирање. Само микрофончето да го забравам. Обсервирање на некој начин е да наблюдуваш нешто, на пример, не извадија во зоолошка градина, градина, да. И имавме задача да наблюдуваме семејства. И имавме како колку време, пола сат или еден сат имавме време за да. И требаше потоа на наставничката да ја образложиме како родителите фактички се грижат за децата. Ми се допаѓа вака што се добро координирани. Но исто има, но исто во градскиот парк требаше да исто да обсервираме како родителите се однесуваат кон децата. Имаше различни ситуации. Да. Потешко да се види некој родител. И тука да. Не може да се види надворешноста, бидејќи езосема поразлично од внатре како се однесуваат. Надвор човек може да биде најдобриот човек, а внатре да не. Однатре може да има проблеми кои што не сака да ги изрази во јавноста. Тоа е моја мисла. Или сака да ги скрие, например. Па да. Да. Кој што рече, она може да... супер. На обсервирањето ќе ни треба на сите, веројатно. Да. Многу убаво кога така ги перцепираме работите. Дечки, фала ви многу и останете вака креативни. За прв па сте на телевизија? Па не. Па се гледа тоа. Глумици се тоа. Глумици, филмски лица. Фала ви многу. Фала и на вас што не викнавте. Е, пак да ни дојдете. Еве со Небојша, може? Па викнете, не ке дојдете. Ке ни одглумите нешто во следна прилика. Саката? Ајде. Задоволен ли си од учесниците и ке има ли некој тек, некој продолжение овој проект? Да, па искрено многу, да. Децата беа, како што кажа, пептен работливи, заинтересирани за темата, за филмот како медиум. И планираме да продолжат оваквите обштествено одговорни активности на фестивалот Кине Нова. Веќе има нацрт проект за наредната година, за наредното издание. Ќе се одвива сигурно наредната година или го текот на годината, или го текот на фестивалот. Само да споменеме дека проектот беше финансиски поддржан од УНИЦЕФ и од Европската Унија. И голема помош имавме од Обштина Центар. И да поздравиме тука Лидија Неделковска, која што ни помогна да ги најдеме сите овие дечиња инаку. Браво. Во соработка со училиштата во Обштина Центар. Така да, да, задоволни сме од проектот. Одлично, тоа е најважно да сумираме. Ви благодарам на сите и ќе се видиме сигурно некоја следна прилика. А ние ви ветуваме дека ќе се видиме за многу кратко, ама прво знаете што треба да испочитуваме маркетинг и тоа како. Одиме со реклами и се враќаме со вториот гост. Turn us on and blow.